Над 680 ученици го заокружуваат средното образование во Штипските средни училишта. Утре почнуваат матурските прослави на генерацијата која и официјално влегува во светот на возрастните. Први кои ќе имаат матурски бал се учениците од средното медицинско училиште во Штип, кои се и најбројни како генерација, над 230 ученици. Во четврток ќе слават матурантите од средното електромашинско училиште Колене Хтенин. Матурантите од гимназијата Славчо Стојменски ќе слават во петок, а средното текстилно училиште прослава за своите матуранти организира во сабота. На почетокот на идната недела ќе слават матурантите од средното музичко училиште. Секторот за внатрешни работи Штип со апел до матурантите за крајна внимателност на прославите со цел овогодишните матурски свечености да поминат весело и на најдобар начин. Алкохолот не е причинител за среќа, туку напротив, најчесто е причина за проблеми, започнувајќи од нарушување на јавниот ред и мир со карање, викање или непристојно и дриско однесување, фрлање или кршење, шишење чаши или други предмети, предизвикување или учество во тепачки, физички напади, сообраќајни несреќи и друго, па се до оние со потешки последици по здравјето и животот особено на младите. Поради сето напред наведено, Одсекот за превенција при сектор за внатрешни работи Штип апелира до матурантите да ги почитуваат законски прописи, да соработуваат со полицијата, доколку истите имат нешто да пријават, тоа да го пријават на полициските службеници лично на терен или преку бесплатниот телефонски број 192. После матурските свечености матурантите ги очекува полагање на училишна или државна матура. Државниот испитен центар ги објави датумите за полагање на државната матура во јунската сесија. Полагањето на екстерните испити од државната матура ќе се реализира во 4 термини, и тоа 27 мај македонски јазик и литература, албански јазик и литература и турски јазик и литература. 10 јуни англиски јазик, француски, германски или руски јазик. 12 јуни математика, 14 јуни естетика, филозофија, хемија, физика, биологија, историја и бизнис. Матурантите полагаат три предмети. Од вкупно 16.426 пријавени кандидати на државно ниво со гимназиско образование се 8.274, со средно стручно образование се 7.881 кандидат и со средно уметничко образование се 271 матурант. Од екстерните предмети најголем дел од матурантите 15.201 избрале да полагаат англиски јазик. За математика се пријавиле 2070 кандидати, за руски јазик има само 26 кандидати, 108 ќе полагаат француски и 197 германски јазик. Освен мајчиниот јазик, кој е задолжителен, другите предмети матурантите сами ги избираат. Од понудената листа избираат математика или странски јазик. Од обштествените наставни предмети за учениците од гимназиско и средно стручно образование. Учениците од средно уметничко образование бираат еден од предметите како странски јазик, естетика и филозофија. Матурантите предходно изработија проектна задача која што се оценува интерно.